Ова се настаните за денес. УНЕСКО бара итни мерки од владите на Македонија и Албанија. За 10% повисок бод и нова систематизација на работните места во охридските јавни предпријатија. Апел од Центарот за управување со кризи во врска пожарите. Услови за нови пожари се уште има. Нов успех на охридските теквондисти. Тензиите меѓу Израел и Палестина не попуштаат. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид е сончево, ветровито и топло време со максимални 21 степен Целзиусов, а во текот на ноќта кон вторник ведро и свежо со пад на утринските температури. Утре умерено облачно и нестабилно време со дожд и снег, со засилен ветер и ниски температури во Европа. Во останатите делови од Европа сончево со локална облачност, во централна, западна и југозападна температури над годишниот просек, но во североисточна, источна и југоисточна температури во пад и под годишниот просек. На Балканскиот полуостров во вторник претежно сончево со локална облачност и топло со дневни температури во пад. Локално во централните делови зголемена облачност, максималните дневни температури 19 до 28 степени. Во Македонија во вторник денот ќе започнеме со свежо утро и пад на утринските температури кои ќе се во интервал од 5 до 15 степени. Во текот на денот сончево со локална облачност, ветровито и топло. Максималните дневни температури од 20 до 28 степени. Во Охрид во вторник ќе преовладува претежно сончево време со локална облачност и топло со североисточен ветер. Минималната е 11, дневната 22. Во среда и четврток свежо утро со температура од 9 односно 8 степени, во текот на денот сончево и топло. Максималната дневна температура до 21 односно 22 степени. Во петок сончево и топло време. Минималната 9, дневната температура 24 степени Целзиусови. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и навреме пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Дана Бела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. УНЕСКО бара итни мерки од владите на Македонија и Албанија. До 1 февруари идната година мора да донесат план за ревитализација на Охридскиот регион.
Клучните забелишки на Комитетот на светско наследство се однесуваат на урбанизацијата. Особена загриженост е изразена во проектот во Тушемиште, Албанија, кој се гради без потребната документација. До 1 февруари 2024 година двете влади на Македонија и Албанија се задолжени да го донесат планот за ревитализација на Охридскиот регион. Клучните препораки на УНЕСКО од состанокот во Ријад се однесуваат на урбанизацијата. Препорака е за деталните урбанистички планови, покрај студија за влијанието врз животната средина, да се изработуваат и дополнителни студии за влијанието врз културното наследство. Експертите велат, овој рок за планот за ревитализација е краток и бара итни мерки од страна на двете држави. Овој рок е многу лимитиран, зашто нема повеќе од 3 месеци, 3-4 месеци и треба да итно да имаме голема соработување меѓу сите актери и со невладините организации и локалниот комјунитет, да имаме вистински план, што вистина може да му даде решение на овие проблематики. УНЕСКО изрази особена загриженост за проектот во Дрилон, Тушемиште, Албанија, каде се градат патеки и пристаништа во водите на Охридското езеро без документи за влијанието на проектот врз животната средина. УНЕСКО бара пред да почнува секоја инвестиција да има целата документација што кажа дека ова инвестиција нема влијание врз овие вредности што има еден екосистем. Според документот кажа дека нема документ што кажа дека ова инвестиција што е сега во Дрилон, Тушемишт нема влијание врз вредности што има Охридското езеро и под статусот што има како природно наследство на светот. Иако Охридскиот регион остана под заштита на УНЕСКО, експертите во Ријад, Саудиска Арабија изразија особена загриженост за претераната урбанизација во регионот. Препораките на УНЕСКО ги скараа општините Охрид и Струга. Мирко испрати сериозни обвинувања до општина Охрид и новинарите, на што реакција пристигна од градоначалникот Пецаков и Сдруженијето на новинари на Македонија. На последната седница на Советот на општина Охрид долга дискусија се разви и по однос на точките во врска предлог одлуките за давање согласност на одлуката за утврдување вредност на бодот за пресметување на платите на вработените во јавните предпријатија, кои што и беа изгласани. Со овие изгласани одлуки би требало да се донесе ред во исплатата на платите во некои од јавните предпријатија од градовиве, бидејќи имало случаи каде се делеле бодови по секакви некакви основи без разлика на работни места, работна позиција и образование кои работниците го имале стекнато. Владата и синдикатите по успешните преговори и отворениот диалог дојдоа до заедничко решение кое трајно ќе го реши прашањето за платите на вработените во јавниот сектор. Двете страни договорија 10% раст на платите од септември годинава и исплата на регрес за годишен одмор за годинава од 10.000 денари, кој треба да биде исплатен до крај на годината. На последната седница на Советот на општина Охрид долга дискусија се разви и по однос на точките во врска предлог одлуките за давање согласност на одлуката за утврдување на вредноста на бодот за пресметување на платите на вработените во јавните предпријатија. Советникот на Социјалдемократскиот сојуз Бојан Михајловски ја поздрави оваа одлука и истакна дека е среќен што со неја ќе им се помогне на нашите сограѓани и работници кои ги извршуваат работните задачи. Само да не се случи зголемување на вредноста на бодот, а да се намали подовите на работното место, бидејќи тогаш изголемувањето нема да биде доволно, ќе биде помало, како во некои претходни случаи. Сакам тоа да го јавно да го потенцирам и секако ќе поддржиме овие одлуки. Маријан Ристевски, вршител од должност директор на јавното предпријатие Водовод, рече дека ќе го почитува колективниот договор. Јавното предпријатие Водовод согласно законот за јавни предпријатија, откако е формирано досега, нема донесена одлука за бод согласно законот за јавни предпријатија. Кога дојдов како директор, затекнав една хаотична состојба токму во делот на бодовите, како што идала секоја политичка гарнитура, си давала директорот од рака бодови, онака како што му биле љубимци вработените, без разлика на нивните работни места, без разлика на нивната позиција, без разлика на нивото кое што го имале, без разлика на образованието кој го имаат стекнато.
Бодовите за ова јавно предпријатие беа се уште 4 цифрени, а согласно Законот за административни службеници од 2015 година требаше да бидат 3 цифрени и не постоеше воопшто никаков акт за регулирање на платите на вработените, објасна Ристевски. Се давале по собствена волја на вработените. Сега имаме една комплетна реформа според која секој вработен си доби решение за плата и решение за статус на работно место. Координаторката на советничката група на СДСМ Живка Ангеловска пак го запраша како потпишувал за вработените да земаат плата. Јас верувам дека и сега не ви е лесно таму и дека новините кои што ги правите, искрено имам и информации дека не се добро примени од страна на вработените во јавното предпријатие. Затоа, значи, нема совршена систематизација, никогаш, секогаш ќе има задоволни и незадоволни. Доколку е ситуацијата таква, како што вие викате, значи да потенцирам дека вие веќе сте втора година во мандат и ако не биле во ред бодоите кои што ги кажувате, и вие сте подпишувале нели оние платни налози за да добијат вработените плата. Значи, долг период е поминат во однос на вашиот мандат, 2 години, пола од вашиот мандат поминал, па дури сега се исправуваат работите за така, нели, да се испотенцира како ево од сега ќе завладее правдата. Маријан Ристевски, веде директорот на Водовод, одговори дека реформата е започната на 1 февруари, кога станал директор. Веќе во април месец е отпочната процедура за измена на систематизацијата, на која систематизација, дали политички или не знам од кои подводи, не имаме согласно добиено веќе година дена. Немав недобиено. Не можеме ние да доделиме решенија за некое работно место кое што не ги исполнува условите. Значи моравме да ја добиеме систематизацијата, да ги вклопиме сите вработени и врз основа на тие работни места да му дајме соодветно решение. Секретарот на општината Александар Китески едноставно објасни дека доколку во период од една година Управен инспекторат не направи надзор, актуелниот директор на јавното предпријатие не може да го поништи решението кое за тој работник, за тоа работно место го издал претходниот директор. Дополнително и бидејќи навреме не била сменета систематизацијата во предпријатието. Апелот директорот на Центарот за управување со кризи Стојанче Ангелов до градоначалниците и граѓаните. Директорот на Центарот за управување со кризи Стојанче Ангелов со апел до градоначалниците и граѓаните. Апелирам до сите земјоделци да не ги палат стрништата, сточарите пасиштата. Сериозни врнежи нема подолго време и воедно не се очекуваат во следните десетина дена. Вегетацијата е исклучително сува, дневните температури се уште високи. Пожарникарите и пилотите се исцрпени и на крај на силите. Апелирам до сите градоначалници да ги следат законски пропишаните процедури и да бараат воздушна поддршка тогаш кога се исцрпени сите останати можности. Состојбата со пожарите на отворен простор е исклучително алармантна, вели Ангелов. Само во текот на вчерашниот ден имаше 60 пожари и покрај вчерашното интензивно гаснење 6 пожари на отворено гореа во текот на целата ноќ и се уште се активни, а во текот на викендот, почнувајќи од петокот, имаше вкупно 116 на отворен простор. Во текот на септември се регистрирани 778 пожари вкупно на отворен простор, од кои 43 се гаснети со воздухоплови, информираше Ангелов. Последна мобилност од проектот Спортот и уметноста ја лечат душата на охридските гимназијалци, која се одржа во Младеноваc, Србија. Отпочнуваат нови проекти, се заокружуваат старите, велат од гимназијата Свети Климент Охридски од Охрид. Последната мобилност од проектот Спортот и уметноста ја лечат душата, во кој гимназијата учествуваше со училиштето Франц Миклошик од Љутомер, Словенија и гимназијата Младеновиц од Србија, се одржа од 2 до 6 октомври во Младеноваc. Во мобилноста учествуваат 14 ученици од Охридската гимназија. Се одржа работилници за модерни и традиционални уметности, сликање на мајци, плетење, фотографирање и фолклор. Еразмус проектите се неверојатна можност за отварање нови видици и за учениците и за професорите. Стекнаа нови пријателства и создадоа незаборавни спомени. Инаку Охридската гимназија во периодот од 27 до 31 март беше домаќин на гостите од гимназијата Младеноваc, Србија и од гимназијата Франц Миклошик од Љутомер, Словенија. Учениците и професорите учествуваа на работилници за ментално здравје, твореа ликовни творби, рецитираа и правеа свеки, а се запознаа и со убавините на Охрид, Свети Наум, Струга, Вевчани и Скопје.
Неодамна на состанокот на 26 волонтери на Општинската организација на Црвениот крст од Охрид, кои воедно се и матуранти, им беа доделени скромни подароци со нивниот најдраг момент од волонтирањето од страна на раководството на клубот на млади и секретарот на Црвениот крст од Охрид. Важноста на развивањето на волонтерскиот дух кај младите во нашиот град е една од основните мисии на Општинската организација на Црвениот крст од Охрид. На неодамно одржаниот состанок, кој имаше за цел да се споделат позитивните искуства на нашите волонтери, како и да ги мотивираат и поттикнат останатите, бидејќи е важно да се волонтира. Волонтерите имаа можност да проследат кратка презентација за можностите за волонтирање во студентските градови во нашата држава. На крајот од церемонијата им беше традиционално доделени чаши со нивниот најдраг момент од волонтирањето од страна на раководството на клубот на млади и секретарот на Црвениот крст од Охрид. Исто така во склоп на церемонијата беа доделени и уверенијата за врснички едукатори на 10 волонтери од нашата општинска организација кои успешно го завршија процесот на обучување и тренирање. Изминатиот викенд во Плевен, Република Бугарија, се одржа теквондо ИТФ надпреварот Плевен 2023 за дечиња до 14 години, на кој учество зедоа и представници од Хваранк ИТФ теквондо клубот од Лесковец од Охрид и дома се вратија со 4 медали. Изминатиот викенд во Плевен, соседна Бугарија, се одржа теквондо ИТФ надпреварот Плевен 2023 за деца до 14 години, на кој учество зеде 21 клуб со 300 надпреварувачи, а учествуваше и Хваранк ИТФ клубот од Лесковец од Охрид со 5 млади надпреварувачи под водство на Давид Крстевски. Дома се вратија со 4 медали. Мија Танеска, на која идолија и Христијана Парулеска се надпреваруваше во категоријата девојчиња од 10 до 11 години и 50 килограми, освојувајќи го првото место, со што покажа дека е доследна на својот идол, Давид Ристевски, кој се надпреваруваше во категорија машки од 10 до 11 години 55 килограми, како најнизок во својата категорија покажа невидена храброст и пожртвуваност, со што доби овации од цела сала, победувајќи во четврт финале, полуфинале со технички нокаут, а во финале загуби од многу повисок противник, со што се закити со сребрен медал. Стефан Чулчевски, кој се надпреваруваше во категоријата машки од 10 до 11 години 55 килограми, кој беше во иста категорија со Давид Ристевски, беа најниски на категориите во полуфинале, загуби од шампионот во неговата категорија, со што се закити со бронзен медал. Бојана Китановска се надпреваруваше во категоријата девојчиња од 10 до 11 години под 30 килограми, освојувајќи го третото место. Анастасија Трифуновска се надпреваруваше во категоријата девојчиња 12-13 години под 50 килограми, загуби во четврт финале поради негативни поени. За жал не успеа да се закити со медал. Ова беше одлично искуство за нашите млади надпреварувачи, изјави Маријанчо Лазаревски, претседател на Македонската традиционална теквондо федерација. Во продолжение следуваат вестите од светот. Министерството за надворешни работи на Непал соопшти дека 10 непалци се убиени во судирите во Израел. Во исто време француското Министерство за надворешни работи соопшти дека во судирите убиен еден француски државјанин, на 8 се водат како исчезнати. Министерството за надворешни работи на Тајланд денес соопшти дека од избунувањето на новиот бран конфликти во Израел загинале 12 државјани на таа земја, 11 се киднапирани, а 8 ранети. Да подсетиме, телата на 260 луѓе беа пронајдени токму на место каде се одржуваше фестивалот на техно музика недалеку од границата со Газа. Ова е една од локациите која во саботата ги нападнаа припадниците на Хамас. На фестивалот имало многу странски државјани. Главниот израелски воен портпарол, контраадмирало Даниел Хагари, изјави дека контролата над бројните кибуци во пограничниот регион со појасот Газа е повторно воспоставена, но дека продолжуваат изолираните судири, бидејќи некои вооружени напаѓачи и натаму се активни. Не соопшти каква е ситуацијата со пограничните воени бази во кои успеа да продрат борците на Хамас и од каде се запленени и војниците и тешките борбени возила. Мажи вчера со голи раце и лопати копале низ урнатините во западен Авганистан во очајнички обид да ги извлечат жртвите по силните земјотреси пред 2 дена во кои досега загинаа 2400 лица. Во саботата земјотрес со јачина од 6,3 степени по Рихтер погоди густо населена област кај Херат. По првиот земјотрес следуваат силни последователни потреси. Американскиот геолошки
институт соопшти дека епицентарот на земјотресот бил на 40 км за северозападно од Херат. По него следувале 3 многу силни последователни потреси, 6,3, 5,9 и 5,5 и помали потреси. Цели села се срамнети со земја, а луѓето останале заробени под урнатите куќи, а мештаните чекале помош и копале во потрага по луѓе со своји раце. Под урнатините има и живи и мртви, а владиниот портпарол вчера изјави дека стотици се уште се заробени, повеќе од 1000 повредени и повеќе од 1300 куќи се уништени. Портпаролот на талибанската влада зборуваше за бројот на жртви, доколку оваа бројка се потврди, земјотресот од саботата ќе биде еден од најсмртоносните кои го погодиле Авганистан во последните 2 децении. Најмалку 10 тима се распоредени за да помогнат во спасувачките напори, вклучително и војската и непрофитните организации како Црвената полумесечина. Агенцијата за миграција на Обединетите нации испрати 4 амбулантни возила со лекари и советници за психосоцијална поддршка во регионалната болница. Пожарот од Електрокраина во Бања Лука се прошири на хотел Босна. Пожарникарите со голема брзина влегуваат во хотел за да спречат ширење на пожарот, известуваат тамошните медиуми. Еден од хотелските работници за Скрпски инфо изјави дека пожарот избувнал на првиот кат од хотелот, а во моментов ситуацијата пред хотелот е драматична. Полицијата ги блокирала сите улици, а голем број луѓе се на улица. Полициската управа Бања Лука утрово во 9 часот и 30 минути е известена дека има пожар во зграда. Пожар во зграда на Електрокраина избувнал на инсталациите од машкиот тоалет на првиот кат, потврди за Српска инфа директорот на Електрокраина Драган Чавич. Работниците се обиделе да го изгаснат пожарот со помош на противпожарни апарати, но не успеале. Низ инсталациите се проширил до останатиот дел од зградата. Бројот на загинати во поројните поплави предизвикани од излегање на Глечерското езеро на индиските Хималаи денес се искачи на 74, а 101 лице се води како исчезнато, соопштија локалните власти. Предходните денови во оваа област во североисточна Индија врнал силен дожд што предизвика покачување на нивото на водата на Глечерното езеро, поради што попуштила браната, а водата од езерото се излеала низ тесната долина кон населените области, уништувајќи ги околните села и градот Рангпо, на околу 50 км јужно од Ганток, главниот град на државата Сиким, објавија британските медиуми. Спасувачите досега пронашле 25 тела низводна во државата Западен Бенгал, вклучувајќи тела на 8 војници. 101 лице се води како исчезнато во последна од серијата природни катастрофи предизвикани од екстремните временски услови во регионот на Хималаите. Меѓу исчезнатите има и 14 припадници на армијата, соопшти Министерството за одбрана на Индија. Тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk и на профилите на ТВМ на социјалните мрежи. Пријатно!